Бајрам, благодарам за репликата. Токму во оној стил како што започна Талат Џафери, изгубени помеѓу минатото и иднината, а се она што ни се случува, ни се случува денеска. И го започнав на претходната контрареплика, меѓутоа беше навистина кратко времето. Единствено собрание во кое што не функционира постојаната анкетна комисија за правата и слободите на граѓаните. Во Република Македонија, почитувани граѓани, не можете да му се обратите на овој законодавен дом за да бидат заштитени вашите права и слободи. Не можете да се обратите затоа што закажаните седници се откажуваат од спикерот Џафери или мнозинството не прави кворум на истите седници. По тоа пресудете дали ви треба вакво собрание, дали на вас ви треба ваков парламент. Ако за жртвите во Македонија во модуларната болница и во автобусот овде не смее да